Pra, si nuk parapat, më zotë i Ademi, keni qenë palë negocuese, si nuk parapat në një moment të kësaj marveshët... VMRO DPMNE se soqua so golem pritisok od meginorodnjot faktor za da glasa za ustavnitizmin. Maków pritisok doa je duri od Evropskata narodna partija ili grupata na desnite partiji i koncentarot, poznati kako demohristijanski partiji, kada je členova i samata VMRO DPMNE. Ова тврдење во Клик Плюс го изнесе пратеникот на Дуи Джевада Деми. Притисокот е голем од сите страни, од нашите меѓународни пријатели, од институцијата каде политичкиот спектар, во овој случај ВМРО ДПМНЕ е членка, ЕНП, каде демохристијанските партии и народните европските се организирани во еден европски организам. Самиот председател му кажал на Мицкоски дека неодговорното однесување речиси деструктивно на ВМРО ДПМНЕ во овој процес, ќе има последици за партијата, ќе има одговорност за раководството на партијата и на крај ќе биде катастрофално за Македонија како држава. Експертот по уставно право пак Мерси Максути вели дека притисокот кој го врши ВМРО ДПМНЕ врз своите пратеници представува кршење на уставот. Дали знаете дека овој притисок кој го врши ВМРО ДПМНЕ представува флагрантно прекршување на уставот, бидејќи уставот гарантира слободен мандат за пратеникот или слободен парламентарен мандат? Слободен парламентарен мандат значи дека пратеникот има право да гласа според своите политички убедувања и не се зема предвид никаков притисок, било тоа да доаѓа од страна на партиските лидери. Професорот Арбар Челику со став дека за ВМРО ДПМНЕ не представува проблем гласањето за уставните измени, туку дека партијата сака да си ја спаси кожата. Дружиме кој што тоа се Македонија. Уставни измени Македонија направи во 2001 година и сега не им е проблем да направат уставни промени. Јас не верувам во нивниот идеал. Јас мислам дека ова се нивните последни обиди да се спасат. Во синокешното издание на Клик Плюс, соговорниците дебатираа и за вниманието кое треба да се посвети кога ќе биде сменета преамбулата на Уставот на Македонија, при што таа не треба да представува моноетничка држава, туку како што заклучија, треба да го представува мултиетничкиот карактер.